Тоа ќе биде во октомври и во април, така. Првите лекови во октомври ќе може да ги очекуваме. Значи, точно така. Ти така ќе биде комисијата, ќе седи, значи тие ќе седат и два пати, и три пати месечно кога ќе има потреба, но точно ќе се знае октомври, значи кои лекови се ставени.